Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за уште една актуелна спортска тема, овој пат во кошарка, Азија Куп 3 на 3, кој се одржува во Сингапур, каде покрај Сингапур учествуваат и Катар, Индија, Тајван, Хонг Конг, Монголија, Филипините, Австралија, Нов Зеланд, Јапонија, Јужна Кореја и слично, Виетнам и слично. Се игра во систем во групи по елиминациски делови, осмина финале, четвртфинале, полуфинале и финале. Пренос има во телевизии од овие држави, како и телевизии од останати држави кои не се квалификуваа, се од Азија или евентуално од Океанија. Изненадување во спортот имало и ќе има, тоа се однесува и за кошарката вклучително. Добро ќе биде ние во кошарка да имаме и 3 на 3, кога е во ЕПА да учествуваме, и не само учествуваме, туку и да победуваме и да имаме пренос на телевизија на наш јазик. Зашто победниците од континенталните првенства се квалификуваат на ЛОИ, а ние треба и да се квалификуваме и на ЛОИ, да и не само се квалификуваме, туку и да победуваме. Во тек е, нели, ово првенство, овој шампионат, останува да видиме на кој начин ќе заврши. Гледам дека има доста изненадувања, интересно е, возбудливо. А се надевам дека во иднина ќе биде уште поинтересно. До тогаш, поздрав!